Изградба на три нови градинки и реновирање на постојаните. Ова се дел од проектите на изборната програма кои ги најавија денеска кандидатите за советници од ВМРО-ДПМНЕ. Со ваквите проекти се вложува во иднината на најмалите, рече кандидатот за советник Соња Кочоска. ВМРО-ДПМНЕ најдобро ги познава потребите на граѓаните, затоа што секогаш е помеѓу нив и го слуша нивното мислење. Како партија, ВМРО-ДПМНЕ за свој приоритет секогаш ги имала младите луѓе и нивните потреби, а тука спаѓаат и најмладите, најмилите членови на нашето општество. Во новата програма 2017 – 2020 година за овие локални избори, ВМРО-ДПМНЕ за град Тетово има план, проекти за изградба на три нови градинки, кои ќе бидат опремени од најсовремените стандарди и ќе одговараат на потребите на најмладите. Ќе одговараат на потребите на родителите, чии дечиња треба да одат во градинка. Исто така, во план се и реновирање на веќе постоечките градинки, и тоа градинката во населбата Поток, детската градинка на спортскиот центар, старата детска градинка и градинката кај Тетекс. Со изградба на нови и реновирање на старите градинки, ние повторно ќе вложиме во иднината на нашите најмлади и најмили. А вложувајќи во нивниот развој и социјализација, ние вложуваме во здрава и напредна младина. ВМРО-ДПМНЕ го знае тоа најдобро и затоа за ваквите проекти се приоритетни на нашата програма.